Четири улици во центарот на Штип се своевидно комунално тесно грло. Зачестените дефекти на водоводната и канализациона мрежа иницираат нивна реконструкција. Станува збор за улиците Иво Ловарибар, Христо Ботев, 29 ноември и Охридска, кои што се тесно грло во централното градско подрече, но заради честите дефекти на водоводната и канализационната мрежа, одлучивме најпрво да направиме реконструкција, затоа што секојдневно се случува да има дефекти на водоводната мрежа, запушување на канализационната мрежа. По замената на старата комунална мрежа, посочените улици ќе добијат нова асфалтна подлога. Во деновите кои што ќе следуваат, очекуваме да се изасфалтираат површините и да се опфати овој дел од градот, кој што е фреквентен, но е тесно грло на градот и заслужува една поинаква инфраструктура. Вкупната инвестиција која што е обезбедена од буџетот на Општина Штип за реконструкција на подземната инфраструктура и асфалтирање на овие четири улици е нешто повеќе од 6 милиони денари. До крајот на овој месец оваа активност ќе заврши, но до крајот на календарската година механизацијата ќе биде и на однапред планираните зафати за рехабилитација на улиците во останатите делови од градот.